Драги мои Водолеи, со знак и подзнак за вас, драги мои Водолеи, љубов, љубовна енергија во месец октомври. Па да видиме што сака месец октомври да ви донесе и да ви расчисти некој сегментен дел во вашиот љубовен живот. Па ајде да видиме што сакаат тарот картите да ни порачаат за месец октомври за вас, драги мои Водолеи. Драги мои Водолеи, ја добивте картата на Judgment и енергија да ова би можело да биде тој важен во вашиот сегментен живот. Енергија на божанска правда, енергија каде што тасовите се израмнуваат, добиваме баланс по универзумски енергии, каде што и божествената правда е присутна во вашиот сегментен живот. 14 бројот можеби за некој од вас ќе биде во огромно значење. Енергија каде што ќе треба и да придвижите. Енергија каде што вашата душевна душевна пребарувачна енергија ќе биде во носење на внатрешен мир и на многу ваши енергии во вашиот живот или пак ваш љубовен живот. Енергија каде што ќе мора да, после овој Judgment, ова е последна енергија која што вели ќе морате да го прифатите енергетскиот љубовен дел, каде што ви вели некој за вас е во енергија да е тој правиот за вас. Енергија која што вие ќе бидете спремни да го запознаете вашиот романтичен партнер и да бидете во енергија да се препознаете. Енергија која што вели последен повик или пак последен Judgment, нешто ново ќе се роди во вашиот енергетски дел. Енергија која што затварате едно кармично поглавје, драги мои Водолеи, и ќе отпочнете ново поглавје во вашиот сегментен живот, а тоа ќе биде нов партнер кој што туку што не затропал на вашата врата или пак не затропал на вашето срце, за да би можеле да го препознаете. Доколку е средбата направена, токму картите ве убедуваат дека и ви носат огромна енергија дека овој партнер можно е да е тој прав партнер за вас. Енергија која што вели вие се препородивте и ќе бидете стабилни во љубовно поле. Енергија каде што божествената правда и универзумот ви го ислушуваат моментот на кармична поглавје затворено и учење на едно ново поглавје во вашиот љубовен сегментен живот. Ја добивте картата на Девет пентакли, која што вели: јас сум енергија која што сакам стабилност, енергија која што се чувствувам во својата кожа, енергија која што ќе превземам акција и сум одважна на сето она што сакам да го зачинам во љубовниот сегментен живот за мене. Пажот на мачевите. Имаме шест штапови. Добиваме порака, учиме за некоја порака која што е на пат до нас, на нешто ново, на некое искачување и тоа искачување ќе биде победа во вашиот љубовен живот. А оваа победа ќе биде во енергија да бидете одважни, да бидете видени и да знаете кому припаѓате и кој припаѓа во вашиот љубовен живот. А тоа е кралот на куповите, енергија која што е најмногу емоционална, енергија која што превзема огромна можност да биде во донесување битни и правични одлуки, но со своето срце. Овој крал на куповите влегува во вашиот живот како ваш љубовен партнер, кој што ќе ви овозможи сето она што сте го посакувале од претходниот партнер, сега да го имате до вас и да бидете во енергија одважни, видени, посакувани, љубени, емоционално воздигнати. Овој партнер ќе ве научи повторно како да исцелите во вашиот љубовен сегментен живот, а тоа ќе биде и ваша желба, ваша мотивација, ваша манифестација која што и сте ја посакувале во претходниот период. Овој партнер ве посакувал и ве манифестирал токму во времето кога и вие сте манифестирале една ваква персона. Драги мои водолии, вие го добивате универзумот и сега универзумот ви возвраќа една возвишена енергија каде што ќе бидете познати, каде што ќе доживеете една победа на сами себе и во вашиот сегментен љубовен живот, енергија која што ќе превземе огромни емоции за вас, енергија која што ќе бидете љубени онака како што и заслужувате, енергија која што ќе биде емотивна, љубена, страствена, енергија која што ќе дари една ваша желба ќе се исполни во месец октомври, а тоа ќе биде по пат на ѕвезда или пак голема аркана која што ги исполнува сите ваши очекувања. Оваа персона ќе биде во исполнување на сето она што и сте го заслужувале од секогаш во љубовниот сегментен живот. Ајде да видиме совет за вас, драги мои водолии. Водена енергија, значи рак, риба. Celestial Balance, токму така. Енергија каде што ќе треба да избалансирате во вашиот љубовен сегментен живот. Енергија каде што се оттргнувате од учење на кармична правда и влегувате во една балансна енергија, одважна енергија која што ќе вели: „Јас сум за љубов, јас ќе бидам за љубов, а ти за што си?“ Енергија која што ќе прашува и ќе добива одговор онака како што и заслужува. Енергија која што овој крал на куповите ќе ги исполни сите ваши очекувања кои што сте ги имале во претходниот период. Советот од картите, од звездините карти, од Селестијал картите е да пронајдете баланс во вашата дуалност. Енергија која што вие сте две светла, кој светли и кој засенува. Енергија каде што перфектно сте целосни. Енергија каде што влегувате во комплетна целост и во ваше енергетско љубовно поле. Енергија каде што кармичната затвореност или пак ова поглаве што сте го затвориле е една добра лекција во вашиот живот. Вашиот љубовен живот отпочнува одново со кралот на куповите кој ќе води надалеку. Перфектно исполнети. Енергија која што вели љубете и токму она ќе го доживеете како љубов. Ќе бидете љубени од оваа персона. А јас ви посакувам да цело ваше љубовно енергетско битие се затвори со огромна љубов која што ќе нема крај. Се гледаме и слушаме во наредно видео, драги мои водолии. Поздрав!